Обштината Делчево на втората форумска сесија која се одржа во рамки на буџетскиот форум од програмата Форуми во заедницата, ги презентираше финансиските показатели за работењето во тековната година. Воедно преку бројки беа презентирани вкупните буџетски средства кои се на располагање за наредната 2016-та. Обштина Делчево е транспарентна и отчетна обштина. Ние сме спремни да ги покажеме и да ги презентираме сите финансиски показатели, да ги представиме се што е од приходната и од расходната страна на општината Делчево, да ве запознаеме доколку има потреба од се до тоа што е направено во општината Делчево, да ги презентираме финансиските показатели и трошоците за сработеното досега, како и во најава тоа што треба да се работи, исто така презентирано преку бројки колку го чинело и што би се правило во времето што престои. Следните сесии кои што ќе следуваат ќе бидат одлична можност за граѓаните од урбаните и местни заедници во Делчево заеднички да изградат листа на приоритети, кои потоа со ревизија на стручните служби од единицата на локалната самоуправа во Делчево би биле ставени во потенцијални проекти за реализација во 2016 година. Овие сесии, како што ја решат и сите други наредни, треба да се продискутират кои приоритети, односно што ги мачат местните заедници, урбаните заедници и граѓаните на општина Делчево, за да може да се изгради една листа на потреби кои потоа Агано Ночарникот заедно со стручните служби во општината ќе оценат кои од тие приоритети можат да бидат исполнети во 2016 година. Инаку процесот на спроведување на буџетскиот форум во Делчево, како и во останатите општини, е финансиран од Швајцарската агенција за развој и соработка.